таму пред паркинг каде што е овој, и ми вика: „Не можеш да улегнеш.“ Викам: „Како, прв работен ден ми е, бе, душо.“ Тој што стои таму. „Не можеш да улегнеш.“ „Зашто?“ викам. „Па ете така е, бе.“ Ма ја му кажувам, викам, јас сум прошол тест за концентрација, викам, за ЈСП, викам, и директор знае, вика, и секретарка и сви тие што беа у комисија. „Е, па не бива, душо, затоа што сви добива клоц угас, и шофери, и сви тие примени што су биле од целата комисија, целата комисија, и директор, вика, доби клоц угас. А вика, бегај и тебе сега да не те гледам, да не те подмалам со едно клоц угас, партиски кад сакате да улазате да работите.“ Бре, бре. Отказа се ја од тој, више не сум улегнаја у автобус. Додуше улегна у двојку да се одвезу до железничко станица да си фату автобус за Куманово. А, бре, Перо, бре. Перо, тебе ова проклетство да не те прати од времето кога татко ти викал дека си закачалка. Па не знам, тоа проклетство, он многу, тако е, да речу, многу беше нервозен, ја сакаше политичар да биду и затоа он беше многу такав. Тој не долазеше у, он викаше, закачалка може да биде и ако толку сакаш и овие министри, не може да ти га закачи тие нови, знаеш, тако ми викаше на мене, знаеш. Многу беше, не го ја сакаа тој работа, знаеш, А, така. за политичара да биду. Али ја некако виде дека во овој Скопје има простор за работа. Има простор за да се, да речу, успее, разбираш? А, такој, од ЈСП кога те избрка, јоп, кај ти текна професија, понуда доби нова?